Пацов. Однапред благодарам на сите присутни. Надеж дека уште една година, како и по традиција, ќе ги слушаме вашите возгришки, вашите чувства, вашите несопирливи зборови, типични за вашите 13-14 години. Да сте ни здрави и живи, од мене толку, значи, посакам убав помин, што не стига, но пред да почнеме, би сакал да видам колку учесници имаме, ако може. Вака. Сите, сите. Ивона, Ивона. Да, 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 да. Марта. Викни Ивона. Ивона. Не, не. Филото, филото. Добро, ви посакувам уште еднаш добро. Снимај, снимај. Ама ништо не прецкај, само да. Вчера, живеј за денес, надевај се за утре. Пред сѐ ви се заблагодаруваме што го почитувавте нашиот патронски празник. Парите да слушнеме некоја зборба во негова чест. Се повикувам на нејзината желба да ми се приближи. Затвори ја вратата. Колега. Творец беше на слобода мила, од ноќ до ноќ стратегии коваше. Јунаци Македонци низ бор ги канеше. Бродот во ропството да тонеше, еден беше од оние кои слобода кроеја. Шеташе по шуми, планини наши, еднаш занавек Македонија да ја спаси. Ѓаволско ропство крвно мразеше, оган живен во душа му гореше. Радосен беше кога народ свој храбреше, јагани во срце јуначко мижеше. Исконска љубов за народ кој даеше. Светлина во мракот наоѓаше, успешни борци со себе водеше. Големи маки народот негов тргаше, а на долина никогаш не го плашеше. Река од солзи народ си го облеваше, еден голем и вреден аманет ни остави, високо и гордо знаме македонско вееше. Ја повикувам Ирена Ангановска со нејзината зборба да се претстави. Најпрво ви го честитам патронниот празник во името на Мојот доказ за независност. Кога ќе ги изгубам сите шанси, ми се затвораат излезите. Чувствувам страх од тишината. Се побунуваат точките, а пак ти застануваш против. Издржуваш. Јас не сум без се. Издржуваш за јас да продолжам да живеам. И поднесуваш ударите на предвидливиот живот. И кога сновите ми се распарчуваат на делови, светот според мене ја губи магијата, ми се владува тагата. Не го препознавам сопствениот глас. И кога патиштата на животот завираат непредвидливо, го гледам мракот на сонцето. Чувствувам дека нема да го пронајдам изворот на љубовта. Тогаш тука си ти. Мојата неопходна мелодија, мојот доживотен пример, мојот доказ за независност. Да. Не стани се вам се вика. Силата на болка. Требаше да знам дека ќе се распадне колибата во која ги поминав годините. Требаше да знам дека реката ќе се оддели од коритото. Требаше самата да дознам дека ќе боли минатото, а не насила да влегувам во следната врата. Болната сенка притискаше, очите повеќе не ги чувствував. Нигде скока, а јас гледав сенка, страшни смеови. А каде да одам сега? Никој мене не ме чека дома. Никој мене не ме удира по главата подобро утре. Само лутам во калта, се давам во облаците. Како лудачка скитам по соката, ми го одзедоа животот, ми го одзедоа сјајот од очите. И сега си спокојни, а јас сѐ уште слушам. Слушам, тече водата до мене. Гука нешто во главата, на десната рака. Можеби треба аспирин да се напијам, или живо да се закопам. Тоа страшно боли. Можеби сега старица ќе ме научи. Не требаше да ја водел од буката, моето единствено сеќавање за минатото, мојата единствена цел кон сегашноста. Но оставете ме, морам сама да се излечам, не ми треба повеќе вашата помош. Сега нека играат смуците ваши, по сенките големи и огромните куќи. Јас само ќе гледам од страна и ќе го пробивам облакот и ќе се научам да се излечам сама. Затвори врата. Очигледно немам. Не може еден на друг. Браво, тишина, тишина. Само ќе замолам, значи, после некое ваше читање, оставајте ги вашите песни. Кршела нота, 98 на спектарот, следот на здравје на душа. Песна на играта, носена од музиката на животот, ќе му донесе смејата. Не е залез сонцето што свети, залудно е болката што ми дели на срцето. Те гледам, воскликнувам тајно, самотно, никој не знае. Која сум јас? Што сум? Прилив на спомени се мати во душата. Повтор го врие под вршник, дамка на вистината се тркала во срцето. Се навикнав на лагата во која живеам. Само сум се посветила да те заставам. И сега, кога за мене нема назад, ќе продолжам, ќе те гледам со песната на животот и крајот на денот ќе заедно ме тој срце. Ја опишувам Емилија од Станлива библиотека. Древесниот насмев лети на бели медали. Безредие и хаос во просторот тече. Панцарки без заседени студен играат во такт. Градот во осаменост, односно на спокојност за себе. А јас пак осамена стојам во брдо, да се топи, умртвајќи. Храна и вино. Храна и вино, гледа една печка, што да зготви таа, цел ден прави селекција. Дали ќе зготви мантија, во неа да стави слива. Нешто на неа, едно вино и две пива. Ова е само ручек, а за десерт таа сака. Да направи торта, за неа не е мака. Таман ќе почне да прави торта, ќе дојде портар, ќе помине борда. Ев таа текста, џабе прави свеста, ќе види дека нема не, ќе рече колку што е.